Фала ти многу, Радмила, што се согласи да дојдеш кај мене после првиот дејт. Нема проблем. Јас обично вака не одам на дејтови. И јас не викам кај мене вака да дојдат после дејт, оти јас искрено не сум ни имал дејт. Што те привлече тебе за да дојдеш ти вака кај мене дома? Па да ти кажам право, јас имав слушнато од градот дека те викат Љупче Модерното и јас сакав да те запознам. А зашто те викат Модерното? Некако овде не е баш модерно. Мене ми викат Модерното тие двајца другари, тие не ми се другари, брачеди ми се, ама како другари. Дека сум праел некои работи како пред времето. Модерни! А може да ги видам или да ми ги покажеш? Ти сакаш да ти ги покажам? Сакам, нормално. Тука ми се во собата. Тука? Да. Хајде, Радмила, повели. Љупче, па богатство! Рециклираш? Дали знаеш дека со само едно рециклирано пластично шише, една штедлива сијалица може да свети непрекинато до 30 часа? Радмила Модерното.